Дечиња, читатели, добро утро, добар ден, добро вечер. Јас сум повторно тета Наташа и пожелба на некои деца од вас, сега ја читам лектирата «Еднорогиот Елен» од Рифат Кукај, составена од 11 дела на 130 страни, а сега ќе читам од 5-тиот дел до 11-тиот. Значи, ќе ја прочитам целосно. Слушајте внимателно и уживајте. Пети дел. Фатмир стоеше неподвижно покрај реката. Во водата ја имаше фрлено јадицата. Со нетрпение чекаше да загризе некоја риба. Джери се врати од лов. Гледаше натажено. Забележа дека и Фатмир немал среќа со риболовот. Седна на опашката, но само што го забележа девојчето кое ја преминуваше реката и доаѓаше кон нив, се поткрена на предните нозе. «Ке ме касне кучето!» извика таа со растреперен глас. «Дојди, не плаши се!» «Ама види како стои! Ти реков, не плаши се, мојот Джери нема да ти нападне!» «Ти си син на рибарот!» Низините очи изразуваа љубопитство и сомнеш. «Не!» и одговори кратко момчето. «Си спиел во колибата?» «Да!» «Ја носиш неговата шапка?» «Да, изгледам ли смешно?» се насмеа тој. «Го познаваш ли ти тој рибар?» ја праша Фатмир. «Како не, колку пати доаѓав овде и му носев компири. Ги земаше ли? Кога доаѓа тој?» «Не, никогаш ништо не земаше. Вообичаено доаѓа во лето и наесен на риболов, а во зима лови зајаци, волци и лисици. Чуден човек е. Никогаш не викаше близу до него. Што те донесе наваму? Бев таму, на крајот на селото, ги пасев овците. Една од нив е непредвидлива, постојано ми бега од стадото. Да не помина тука некаде?» «Не видов. Леле. Не грижи се, во оваа шума нема волци», топло ја рече Фатмир. «Како нема? Има! Никакви волци нема во шумата!» «Од каде знаеш?» сумнително праша момчето. «Де имаше моето куче, ке ги намирисаше. А да не ја видало мојата овца?» «Не, и незе ке ја намирисаше, Джери. Какви проблеми ми прави таа овца?» «Ке ми бидеш ли добра другарка? Ке ми дадеш ли збор?» «Каков збор?» се зачуди девојчето. «Да не кажуваш никому дека си ме видела овде. Јас се викам Фатмир», рече момчето. «Вака се запознаваме ние во градот». «Јас се викам Шкурта», рече девојчето. «Ние планинците се познаваме оддалеку». Девојчето се подготви да тргне, но наеднаш застана. Од крајот на шумата се појави Джери со зајак во устата. Се приближуваше со некаква чудна гордост. Жртвата висеше од неговите висилни вилици. «Види, види», извика Шкурта изненадена. Очите и со кокорија. Плеста со дланките. Ловецот го печеше месото на жар и го печеше. «Да ти донесам лепи сирени?» «Па», возврати момчето, кревајки ги малку вегите. Силна радост го обзеде сиот, како да нема никакви грижи во животот. Джери застана близу до реката. Црното котле беше закачено на една жица што висеше на очакот, од очакот. Пламенот го лижеше од сите страни. Јадењето веќе се вареше. «Што ти треба кучето?» праша Шкурта, што му се врати од селото. «Ќе го испратам град». «Е, во град, го знае ли патот?» «Како не? За каква работа го праќаш?» «Да однесе едно писмо». «Кому му пишуваш?» «На моите другари». «Се шегуваш?» уште не му веруваше девојчето. «Шкурта, зар на вистина ти личам на шегаджија?» «Ја најде ли овцата?» «Да, ѓаволче», се вратила сама во стадото. «Уф, колку се исплашив». «Джери?» викна Фатмир. Кучето радосно ги начули ушите. «Ке поедеш во градот. Ти знаеш кому треба да му го предадеш писмово. Кој ти дал такво име? Кој му дал такво име?» «Мојот пријател Миран». «Како му текнало такво име?» «Ми каже дека прочитал една книга од американскиот писател Джек Лондон, која многу му се допаднала. Во таа книга, како што ми каже Миран, станувало збор за едно убаво куче кое се викало Джери. Било напишано во таа книга и како црнците ги продавали на пазар како робови». «Каде е гнездото на верверичките?» «Гнездо на верверичките? Над лас?» «Каде е тој лас?» «Како не го знаеш?» се зачуди девојчето. «Еднаш таму татко ме натепа со коприви, леле колку ме пече, а нозете му рече се стреса». «Зошто те натепа?» «Ги гледа верверичките како скокаат од гранка на гранка. Во тој миг едно јагненце се беше оддалечило од стадото и влегло во нивата на нашиот сосед во тетелината. Камо среќа да имав татко да ме натепа», прошепоти задесен во мислите. «Пак се шегуваш? Навистина го реков тоа? Камо да го повторував оддалението?»
Зошто им напиша писмо? Им го должам тоа. Како им должиш? Една недела ме криеја во визбата на нивната зграда. Зошто ти немаш куќа? Рече подкривајќи ги веките. Имам. Шегувај се ти само, шегувај се. Откако го извадија месото од котлето, убаво се најадоа, Фатмир подробно ја раскажа неговата приказа на шкурта. Девојчето многу се натажи. Нажалено го гледаше со насолзените очи. Му понуде да дојде кај нив дома. Таму ќе се грижи за нив. Му вети дека никој повеќе нема да го тепа како они од дружината тигри. А Мустафа, те сакаше ли на почетокот? Па како да ти кажам, не знам дали ме сакаше или ме мразеше. Тој ден беше ужасен, рече Фатмир и ги исплука сите парченца од тенкото гранче на ласката, на леската што го грицкаше со забите. Кој ден? Додека ручевме. Што се случи? Мустафа го делеше месото за ручек. Мене ми стави едно парче од кое повеќе беше коска, а најголемото парче и го стави на буке. А мајка ти што направи таа? Молчеше. А буке што направи таа? Ми го подаде своето парче. Мустафа ја погледна со зацрвенетите очи и тој ден беше пијан. Девојчето се исплаши многу, месото ја остана врага. И таа замолче. На мајка ми преседна јадењето, стана. Неговата силна рака ја зграпчи и повторно ја седна. Порано или подоцна, ќе појдеш ли да ја помогнеш на мајка ти? Да, шкурта, секако ќе појдам, секако. Тогаш појди што побргу. А ти стана против мене, ја погледна прекурно. Не, Фатмир, не. Секој пат што не те води до незината преградка е погрешен пат, му возврати шкурта. Во тие мигови му се чинеше дека е возрасна. Ке се вратам кај мајка ми, тој погледна во небото високо над планината, кога ќе станам голем. По несигурни патишта не можеш да станеш голем. Ке внимавам колку што можам, се насмеа горко. Уште неколку дена доаѓа рибарот, што ке правиш тогаш? Колку е чудна твојата мајка, ми рече. Тоа проклето девојче те крстила Фатмир, Среќко, а ти немаш никаква среќа. И мајчинското срце топло, помисли Фатмир, фрлајќи јадицата меѓу брановите, осветлени со сончеви зраци. За чудо подалеку од сребрената боја, како во некој сон се појави на нивниот балкон, а на него играше буке со своите играчки, го зела и големиот блок за цртање. Преку завесите од кујната ја гледаше мајка Кумрие, која ги миеше садовите и од време на време ги бришеше солзите. Мустафа читаше весник, косата му паѓеше над лицето, молчеше. Потоа буке стана. Долго време гледаше во еден цртеж. Кој ли беше тој цртеж, помисли Фатмир. Сосема заборави на јадицата. А буке на балконот како да го крена цртежот. Тоа беше убавиот и брз селен, со живи очи, што и ги нацрта скоро. Но беше без еден рок. Па затоа изгледаше недовршен. Ова се случи ова поплавне кога Мустафа влезе испијанет. Со тресок ја отвори вратата и падна на подот. Од него, околу него мирисаше на ракија. Буке почна да плаче, а Фатмир престана да црта. Буке, само што го виде Елен од со еден рок, ги сврте очите кон кујната за да види повторно Мустафа да не паднал на подот, но тој читаше весник. Таа стана од балконот. Ја тргна за весата настрана и се доближи поблизу како да шепотеше нешто. Сето ова му се причинуваше на Фатмир крај планинската река. Тато, јас ке скокнам од балконот, како да му велеше Буке натажена. Немој, керко моја, зошто? Се исплашил Мустафа. Еленот има само еден рок. Фатмир исчезна, а јас останав сама. Што да правиме сега? Како да прашуваше таткото, прелистувајќи го весникот со повишен глас. Ги движеше рацете како изгубен. Тоа беа страшни движења што пијаниците ги прават неконтролирано, без размислувања, што во детските очи личеа на некои ужасни зверови од приказните што ги раскажувале самите уште кога биле трезни. Да појдеме да го побараме, рече таа. Една играчка ја стискаше со двете рачиња. Каде? Како да праша Мустафа. Каде? Низ градот, како да велеше Буке. Татко ја изгледаше како една бедна и црна кукавица. Кога ќе се врати Фатмир? Упорно прашуваше Буке. Играчката ја падна од раце. Не знаеме, ова е негов дом. Како да рече мајка Кумрие, воздивна длабоко, ги намести садовите и седна покрај масата. Молчеше. Се фати па стрмката на јадицата, извика шкурта.
го тргна Фатмир од овие мисли кои личеа на сонот што го сонуваше сношти во колибата. Фатмир, те молам, пушти ја. Да пуштам? Зачудено праша момчето. Во реката е и мајка и, рече Шкурта со молежлив нежен глас. Тој веднаш ја фрли рибата и се плашише да не е многу повредена. Во тој миг повторно му се појави балконот пред очи. На него стоеше буке. Наеднаш се појави кујната, во неја мајка Кумрија и Мустафа, како да се смееја. Само мајчинската насмевка, како да беше тажна. Убавата пастрамка се нурна во водата. Шкурта е плесна радосно со раците. Нека плива, рече Фатмир. Утре ќе ти донесам компири, му рече Шкурта. Со ова како да сакаше да му каже да не фаќа веќе пастрамки во планинската река. Дел 6. Се извинувам, дали сте вие Бардел Кодра? Гласот како да потреперуваше. Јас сум, повелете, му рече малку изненадено. Весникот го намести убаво подмишка и го погледна во очи, недоверливо. Јас сум Мустафа, може би за мене ви зборувал Фатмир. Се снебиваше како дете кое е виновно за нешто. Не, јас го познавам тоа момче, ја поткрена Бардел малку десната веѓа. Извинете, јас веројатно сгрешив. Не, не сгрешивте. Како што разбрав, тој минал неколку ноќи во вашата зграда во Визба. Да, може би цела недела. Дали знаете случајно каде се наоѓа сега? Побег надалеку во планината, одговори Бардел. Забележа дека разговорот нема да престане. Затоа ја испружи раката, го остави весникот во автомобилот и го изгаси моторот. Во планина, ги крена веѓите Мустафа и широко ги отвори очите. Со него е Џери. Кој е тој Џери? Едноверно куче. Има ли можност да го вратиме? Праша загрижено. Се надевам дека ќе успееме некако. Почувствува дека разговорот нема да заврши брзо, па го покани да влезат во близката кафеана. Не, благодарам, одби исплашено Мустафа. Ајде да седнеме да разговараме отворено. Никако дадов збор, има неколку дена кога не сум влегол во кафана. Веќе не пијам. Веќе никој нема да ме види со чашка врака. Додека сум жив, нема да влезам во кафеана. Во неговиот глас имаше и радост и болка. Бардел го гледаше со сожалување. Веќе нема да пиете, се појави топла насмевка на устните на Бардел. Доста се труе за цел живот да влеземе во оваа славкарница. И Мустафа се обиде да се насмевне. Како што ви реков, веќе не пијам, се срамам од жена ми. Дури сега ми кажуваат соседите што сум правил. Ужас, гледате како сум пропаднат. Не го сакав Фатмир како буке. Тоа не ми беше добро и не ми доликуваше. Многу зло историв на Кумрија, таа многу патела со првиот маш. Ни на најголемиот душман не му посакувам да биде пијаница. Алкохолот ме уништуваше додека го пиев сите овие месеци. За ова време ги видов сите маки. Бев разочаран. И малечката буке која порано имаше црвени обравчиња почна да венее. Еднаш ми рече, тато, кога ќе се врати Фатмир да ми црта животни? Многу птици. Двајцата гледаа кон улицата, кон светлината која блескаше од излогот и се прекршуваше и паѓаше час на улицата, час по нозите на минувачите или по облеката на децата кои одеа со родителите. Таму некаде, далеко над патот, се ширеше шума, која многу го подсетуваше на шумата, каде што Бардел, кога беше дете, ги сретна малите саланчиња кои играа војна. Брзо ја минува шумата, речи си летеше низ неа. Му се стори како да ги слуша своите чекори. Никогаш нема да ја заборави таа пролет веднаш по војната, кога ја бараше својата мајка, но никаде не ја најде. Подоцна се покаја што го напушти градот. Може би таму ќе се вратише мајка ми, помисли. Едниот од децата го препозна Бардел, кој зборуваше со тивок глас. Кутриот губи ја татко му, се верува дека и мајка му. Гласот доаѓаше како уморна птица, од уморна птица поцрнета од војната. На малиот Бардел му се стресоа нозете. Што се зборува? Запраша другиот селанец, качен на покривот. Ја убиле. Не бре, не пред две недели Нифа беше тука. Кажаа дека била многу вознемирена, го бараше синот. И кажаа дека го виделе во градот, во болница. Бартија прекина работата, се подпре на зидот и викна кон момчето. Бардел, дојди ваму! Зошто да дојдам? Праши детето исплашено. Така, дојди да те прегрнам еднаш. Немам време, треба да ја најдам мајка ми. Дали сте ја виделе? Се зборува дека те бара на сите четири страни. Џери! Извика Бардел Корда. Овој извик го исплаши малку и се врати назад од горките сеќавања.
Много минува, че я свъртя главата, прашувайки се защо овој човек вика толкова гласно како да се налага во планина. Во срцето на Мустафа нещо како му домовля надеж. Се надеваше дека доаѓањето на Джери во градот е добар знак. «Што има ново?» праша Бател, чекајќи го одговорот непрестано, нестрпливо. «Ни пишува Фатмир», рече задишено Миран. Цело јато птици како да му црцореа во срцето. Мустафа почувствува топлина низ телото. Задоволство му ја галеше душата, но засрамено само молчеше. Писмото беше скриено во кајшот на Джери, брзо беше, рече Агрон. «Колку бевме прости?» «Зошто?» праша инженерот. На почетокот не ни текнуваше каде е писмото. Па како го откривте? Джери ја држеше шепата кај широкиот кајш околу вратот. Бре, бре. А ние од толку што бевме изненадени, што дојде Джери, се збунивме и не знаевме што сака да ни каже. Потоа како го најдовте писмото? Запраша Мустафа без да ја крене главата. Молчењето на децата тој го доживеа како: «Е па убава работа, заврши со твоето убаво пијано однесување». На чичко дул му текна. Тој е стар, но со бистра глава. До дружината Джери во градот. Драги пријатели, како што гледате мене, не среките ме следат една подруга. Вие кои се законавте пред мене, како можете да ме предадете, тргнавте заедно со Мустафа за да ме фатите. Знаете ли кој е тој? Јас не сакам да се вратам во градот, сакам да побегнам далеку, колку што можам. Ке одам по светот, ке научам некој занает да ја помогнам на мама и на мајка ми. Таа многу страда, не изе, ја сонувам секоја ноќ. Еднаш, само еднаш го сонував и татко ми. И Буке често ја сонувам. Кутрата таа остана сосема сама, како изгубена птица е среде бура. Кога бевме заедно, полесно заборававме дека имаме само еден родител. Таа е поголем сирак од мене, затоа праве все да ја развесела. Ако сакате да дојдете еден ден, можете да дојдете. Джери ке ве донесе. Немој повторно да се обидувате да ми направите стапица. Јас ке ве забележам од врвот на некоја висока карпа или на некој даб. Тогаш веќе нема да се сретнеме одблизу. Може би само кога ќе пораснеме. Велат планините не се стрекјаваат. Луѓето, да. Драги пријатели, како сте со учењето? Како е чичко Дул? Честопати го слушав неговиот глас од визбата кога продаваше костени. Ах, да можам да му ги донесам сите костени што се овде на планината. По се изгледа никој не сака да ми помогне. И воденичарот, тој старец кој ми изгледаше многу добар, ми го сврте грбот. Не знам зошто и тој сакаше да се обиде да ми измами. Може би досега сте ја сретнали и мајка ми. Дали плаче? Знам дека страда нејзиното срце, но и на моето не му е лесно, затоа побегнав. Брго ќе пораснам, ќе се вратам и ќе ја помогнам. Таа многу страдаше, зошто уште да страда? Значи, ако сакате да се видиме, можете да дојдете само вие, никој друг. Што ли се случи со вас? Знам дека се заколнавте. Што му станува на човек кога ќе го погази дадениот збор? Се наоѓа многу далеко од поштата. Инаку на мајка ми би пишувал секој ден по едно писмо, но за ова подоцна. Нема да ве задржам веќе. Овде не можам да останам долго. Овде деновите бргу минуваат. Тука есента го прелистува календарот од пожолтени лисија. Сите ве сака и топло ве бакнува, вашиот Фатмир. Чичко Бардел, чичко Бардел, Лулијета го повлече инженерот за рака. Кажи, зошто плаче овој човек? Го праша со тивок љубопитен глас. Ова шепотење уште повеќе го вознемири човекот што плаче. Овој човек е Мустафа. Децата го погледна изненадено. Да, едва ја покрена главата. Јас сум тој. И повторно ја спушти главата на градите. Но вие пиете лимунада? Рече Агрон и почна да се чешка по увото. Тој ден инженерот го покани Мустафа на ручек и заедно и отворено разговараа пред неговата жена и низината стара мајка, која еден ден предходно се беше вратила од болница. Дел број 7. Денеска си многу тажен, му рече шкурта на Фатмир, лупејки компири и дувајки им за да им го отстрани пепелот. Сношни ме вознемири еден сон, рече детето. Каков сон? Јас и мајка ми пловевме со еден чанец низ едно широко море. Синиот простор беше насекаде. Беше прекрасно додека пловевме, продолжи Фатмир, лупејки го топлиот компир. Што се случи? Веќе не ги видовме тие острови. Зошто? Да не ги покри маглата? Не. Да не удри грома од небо? Не.
Наеднъж бура. Потоа јас со мајка ми силно веславме. Се гледавме исплашено еден со друг. Мајка ми пребледа од страв кога бурата ненадејно се крена од морската длабочина. И мене и беше жал за мене да не се удавам во морето. Тогаш што направивте? Веслаше мајка ми, веслав и јас. А брановите дали удираа по вас? Да, силно удираа. Косата ми беше водена и ми се лепеше по лицето, по челото. Леле, извика Шкурта. От кога помина еден голем бран, како морето да се смири, но нас не однесе многу далеко. Немаше можност да се приближиме на брегот. Ги фрлавме веслата. Зошто? Затоа што немавме веќе сила да се бориме. Но отеднаш, штом ги отворив очите, подобро забележав дека се наоѓаме близу до еден мал остров. Колку убаво, ма каква убави на остров беше со шилести и остри карпи. Да не удривте во нив. Да. Се повредили, праша таа бездив. Да, но не обрнува внимание затоа. Заборавив на раните, ја викнав мајка ми да го подаде долгото јаже што беше во чамецот. Мајка ми се фати за јажето, јас го влечев. И успеа да излезе. Не толку брзо. Немав можност да ја повлечам. Понезе од брановите скокна едно големо морско куче. Ја отвараше страшната уста скокајки над вознемирените бранови. Ја спасив од морското куче. Почнам да плачам. Брановите удираа со силен екот. Но сега карпите како да се извишија до небото. Не успеа. Веќе мајка ми беше на брегот. Со едната рака се држеше за карпата, со другата за јажето. Што се случи со мајка ти? Таа се преврте. Каде? Девојчето почне да го гризе прстот. Но се потпре на еден остар дел од карпата. И се разбудив. Јади од компирите, јади. Види колку убаво се испечени. Шкурта го прекина занесот. Подоцна ке јадам. Овој сон да го слушнеше баба ми ке те, и да те познаваше предходно, знаеш ли што ке речеше? Што? Морското куче, ке речеше баба ми, е твојот татко кој ви го свртел грбот. Татко ми, морско куче, зачудено подскокна. Но бргу се покаја, девојчето се стресе исплашено. Така, овој сон, пелтече ке зборуваше, би го објаснила баба ми. Што друго би рекла твојата баба? Бесните бранови бурата, тоа е пијаницата Мустафа. А ја што су? Баба ми би рекла дека ти си спасителот на мајка ти. Денеска може би ке дојде тој рибарот, намуртениот човек, тој не разговара со деца. Не, никогаш не смееме тука да доаѓаме. Да не те виде в тебе, немаше никогаш да навратам тука. Да не ве тепал? Не, доволно е да викне. Има намуртено лице. Не стои добро со нервите. Доаѓа во планината да се лечи со тишина и да дише чист воздух. Дали бил болен? Неколку години, многу пиел. Проклетник, рече Фатмер. Кој е отклучил мојата колиба? Страшно одекнуваше шумата. Леле мајко, извика Шкурта, истрча и се скриво густите грмушки. Фатмир сакаше да скокне на нозе и да побегне, но се стаписа. Не можеше да се помретна од местото. Јас ја отклучив, одговори момчето, едва исправајки се на нозе. Крадец си флегол во мојата колиба, не рани мајко, викаше. Не сум крадец, рече Фатмир плачејки. Си ја скршил вратата, а? Не ја скршив. Чекај, ама тебе како да те познавам, рече тој. Го извади весникот, го прелиста и ја доближи страницата на која беше објавена неговата фотографија. Го познаваш ли овој неранимајко што избегал од дома? Не, не сум, извика Фатмер. Може би си од славното племе ја стребова нога? Не сум! Ништо не ти фалело, си имал дом и во него се што ти треба, ама ти сакаш авантури, ти си крадец. Види какви ти се поддуени очите. Ме обвинувате без причина, рече Фатмир. Сега јас ке ти покажам убаво. Вечерва ке те оставам надвор под звездите, нека те распрчат мечките. Ништо не сум украл, чичко. Не сум од тие, чичко. Доста! Джери, дојди побрзо, Джери, викаше Фатмир. Зрак на радосна надеж му се роди во срцето и му го преплави целото тело. Ловецот го погледна својот голем загар, му нареди да појде во пресрет на кучето што доаѓаше. Тоа залаја се стрча во тој правец.
Джеришном забележа дека неговиот пријател има опасност, скокна високо, го фати за грот, за вратот и го држише неколку мигови. «Држи го! Држи го! Скини му го вратот!» му наредуваше ловецот. «Джери, не пуштај го, Джери!» викаше момчето. «Джери, задави го!» се појави шкурта од грмушката која заборави дека се криеше. Ловецот ја сврте пушката, го повлече чкарапалото. Ова го забележа Джери, но не застана. Штом овој ја намести пушката и нишанеше, Джери се скри зад стариот дап. Пушката пукна. Поуште еднаш, Фатмир, кој беше врзан, вресна исплашено. Извика и шкурта зад грмушката, но верниот Джери знаеше што да прави. Во меѓувреме е додека ловецот ја полнеше пушката со два нови куршума, веднаш му скокна. «Леле!» крикна ловецот под големото рунтаво куче. «Добро те снајде!» Сега веќе се израдува шкурта, сега веќе беше дојде наблизу до Фатмир. Гледаше во Фатмир Джери како да сакаше да го праша. «И што да правам сега со него?» «Те молам, малечок, спаси ме, во твоите раци су!» викаше ловецот барајки помош. «Што да правиме? Джери, држи го така, немој да го каснеш!» и се обрна на шкурта. «Оди, извади му го ножот од појасот и дојди да ме ослободиш мене!» Шкурта истржа брзо, му го извади големиот нож од појасот, се врати и го ослободи Фатмир. «Джери, Джери, Джери!» извика Фатмир. Кучето го пушти ловецот, кој не се осмелуваше да стане. Фатмир и Джери се гушкаа долго. «Тука му е писмото», рече Фатмир. «Да го извадиме и да го прочитаме. Во твои раци сум, малечок», рече уште еднаш ловецот. Исплашен дека детето пак да не го повика кучето против него. «Престани! Сгрешив! Можете да спиете во мојата колиба», ги повика. «Клучот ти е на вратата», одговори Фатмир, без да сврти глава. «Дојди кај нас дома», го занули шкурта, по кој знае кој пат. «Каде е таа пештера за која ми зборуваше?» ја праша Фатмир. «Знам дека е некаде во тој правец. Го гледаш ли тоа дрво таму? А карпата подалеку?» «И не изја гледам. Уште 200 метри во тој правец». Доцна во таа ног, исполнета со грмотевици, легна да спие на меката трева, а Джери, свиткан како клопче, легна на влезот во пештерата. Пред да заспие, се покаја што не е рече на шкурта. «Не смеам да дојдам во селото, се плашам да не дојде Мустафа и да ме врати во градот, а тоа не го сакам». Дел 8. Децата беа натажени. Инженерот Бардел беше на состанок во предпријатието. Предходната вечер разговараа колку можат побрзо да дојдат во планината, да го убедат Фатмир да се врати дома. Веруваа дека тоа, после тоа писмо што го напишаа, неговото бунтовно срце ќе се смири. Му предложиа прво да се врати во градот и да види дека состојбата, да го уверат дека состојбата е таква како што му опишуваат, дека мајка му кумрија и живее мирно со Мустафа, дека капка алкохол не става во уста, дека Буке е осамена и се грижи за него. Дури и не јаде како порано, многу е ослабната. Навечер легнува в постела со убавиот цртеж што Фатмир го остави незавршен. Тоа беше цртежот со еднорогиот елен. Не сакал да појде во селото, тажно рече Агромија, тргна косата што му паѓаше на село. «Зошто?» праше стариот Дул. «Спил во една пештера». «Чудна работа, во пештера. Кој ти го каже тоа?» «Чичкото инженер», не му кажал еден селанец на пазарот. «Мислам дека оваа момче, ова девојче ја го познавам». Лулијета се загледа во девојчето и со лактот го подбуцна Агрон. «Која е таа? Таа е Шега». «Која е Шега? Она што го навредила Фатмир», му помогна Ниран. «Шега забележа дека зборуваат за неа. Зеде од костените, фрли две од нив, како да се расипани, го крена носот нагоре и тргне да оди. Шега, причекај малку», и се обрати Лулијета. «Што сакаш од мене?» «Ние сме од дружината тигри. Ние не сме од дружината тигри. Ние не сме кратци. Тоа што барате од мене?» ги праша. «Ништо, сакаме само да ти заблагодариме», и рече Лулијета. «Зашто да ми заблагодарите? Јас не ме познавам». Почна да трепари Шега. «Си направила една голема хумана работа», рече Миран со ироничен глас. «Каква работа?» «Навистина хуман гест. Кога сум го направила тој гест? Пред да избега Фатмир од дома», ја подсети Лулијета. Незините очи како да ја велеа. «Не се сеќаваш?» Вообразеното девојче дури сега свати колко е часот и зошто децата изборуваа вака од околу. «Пуштете ме», рече без да ги погледне. «Уште малку има и тарпение», и рече Агрон.
Замисли тебе да ти се случеше такво нещо. Що да ми се случеше, прашаше Ега, играше со една от плетенките. Не дай Боже, татко ти да ја напуштеше майка ти. И потоа јас или некој друго дете да те навредувавме заради тоа. Биди искрена, како ќе се чувствуваш? Многу лошо. Да не сакаш да и кажеш и за екипите на фијатовци и фикјовци? Да, беа поделени на две екипи. По неколку дечени, ако чии родители нема ни фијати, ни фикјовци, ги гледаа со завист. Едно од тие деца што само гледаше беше најдобриот фудбалер во училиштето, одличен ученик, но немаше право да игра со нив. Едно дете со зелена облека која имаше долга коса, како Битлс, подоцна рече, нема екипа во која би можел да играм јас. Татко ми вози Мерцедес, а овие пих, го крена носот високо, како да беше негов целиот град. Па другар, ке шега, што велиш на тоа? Девојчето со долги плетенки ја наведна главата. Малку претеравте, ги опомена Чичко Дул. Ако нека види и таа како боли горчливиот збор, рече Луиет. Кутрата јас, рече Кумрие. Аман, бре, жено, на прав пат сме, немој да се грижиш, и рече Мустафа. Треба да внимаваме, може да не избега многу лесно, рече Бардил. Ја гледаше Буке кога стана на нозе. Таа рече, Фатмир многу брзо му ја врзуваше ногата на слончето. Дојди кај мајка, ја зеде Кумрие и седна в скут. Тој е гладен, му студи, но не, едно девојче во селото му носило леп сирење и компири, има и костини, сигурно пали и оган. Само мајка му не е покрај него, ги бришеше солзите Кумрие. Знам дека ви е тешко, но стрпете се уште малку. Јас не можам да му излезам пред очи, се пожали Мустафа. Што модиме заедно, тој ќе види дека се е во ред, рече мајката. И слончето знае дека Фатмир избегал. Гледајте, рече Буке. Тажно е. Слончето е тажно, ја запраша Мустафа. Да, многу. Не верувате? По салонот зазвони телефонот. Мустафа скокна брзо на нозе. Ја крена слушалката. Мајката Буке и Бардил гледаа со прашенен поглед и любопитно. Ало, кој? Кој? Шега? Добро вече? Сакате да зборувате со Кумрие? Мајката се приближи. Мустафа ја подаде слушалката. Ништо, керко моја, ништо и аз бе, дете. Нема на што, рече мајка и замолча. Од слушалката се слушаше плачлив глас. Буке ја праша. Мамо, да не беше Фатмир? По топлата соба во станот на инженерот Бардил, бабата Нимфа зборуваше и зборуваше, а децата ја слушаа внимателно. Повремено ќе ја прашаа, «Бабо, бабо, каде го најдовте тогаш малиот Бардил?» Во едно село бев преморена, го барав неколку месеци, беше лето, многу топло. Честопати за малку не се сретнувавме, честопати помислив дека сонувам. Ах, тој ден, што се случи тој ден? Бардил ги чуваше овците близу до еден поток. Чувал овци? Да му ги дали селаните. Што направи тогаш? Кажи бабо, нивни очи блескаа слушајќи ја оваа приказна за прв пат. И жената на Бардил некои работи ги слушаше за прв пат оваа вечер. Се скрив зад една грмушка, ги тргнав гранките настрани и внимателно ги го гледав. Леле, колку бев среќна, срцето силно ми чукаше. Тој ја зеда шупелката и почна носталгично да свири. Се обидов да го повикам на цел глас што го имав, но воопшто не успеав. Од преголемата радост, нели? Праша